Поради нарушениот квалитет на амбиенталниот воздух на подрачјето на Скопје, граѓаните треба да го сведат на минимум својот престој на отворено, а хронично болните да се придржуваат до препораките од лекарите, препорачуваат од град Скопје. Се надеваме дека доколку времето се подобри, во смисол да има повеќе ветер, да се подигне маглата, во тој случај нема да има проблеми вакви во градот Скопје. Ова се практично, нема поголеми процент на јаглен диоксид, сулфур диоксид и слично, туку се овде партикуларни честички кои што во нормално време, кога не е маглата, кога има и минимално движење на ветер, тие се разнесуваат. Вака остануваат сега во атмосферата во градот Скопје, така да тоа се препораките од стручните служби од градот Скопје. Индексот на квалитетот на воздухот според измерените вредности во центарот на Скопје околу пладне изнесува 410, а секоја вредност на индексот над 300 е опасна за здравјето на луѓето. Градот Скопје во рамки на своите надлежности превзема перманентни мерки во насока на заштита на амбиентниот воздух.